Впечатливото поетско дело „Јас елегии“ на поетот Михаил Ренџов денеска беше промовирано во Штип. Се работи за книга која годинава ја доби наградата „Браќа Миладиновци“ на Струшките вечери на поезијата, како најдобра поетска книга меѓу две манифестации. „Јас елегии“ се вика, тоа е тажалинки. Меѓутоа, годините сами си го кажуваат тоа, бидејќи се стеснуваат гледиштата, се стеснуваат просторите на движење, се стеснуваат желбите и така натаму, и сето тоа ме натера да напишам да биде „Јас“, но елегии, да биде тажалинки. Оваа книга е на некој начин творечко резиме на поетот Ренџов. Неговата книга „Јас елегии“ доаѓа во најзрелото доба на Михаил Ренџов и таа денес претставува едно враќање кон темите на залезот на човековиот живот и затоа е таа испеана во елегичен тон и затоа таа дава многу пораки за сите нас, воопшто, за сите кои што живееме и постоиме, за сите прашања кои ни се наметнуваат. Инаку, традиција е секоја година овој период од годината во Штипскиот дом на млади да се промовира книгата добитник на наградата „Браќа Миладиновци“.